Колку жени на наша возраст може да се пофалат дека го живеат својот сон, го тренираат она што секогаш сакале да го тренираат и воедно се дружат. Се собравме спонтано, со обични тренинзи, повеќе за дружење, отколку за некоја посериозна идеја за тренирање ракомет. Кога дознавме дека ветерански екипи настапуваат во бившите југословенски простори, ни дојде идеја, значи, да се собереме, секој што има желба, секој што сака повторно да се врати на ракометот и да учествуваме на ракометни турнири низ бившите југословенски простори. Дури почнавме да играме и ракомет на плажа, што е многу интересно и ново за нас. И видовме дека во тоа сме успешни. А сега добивме покана да играме на светското првенство за ветерани во Хрватска и на европско првенство за ветеранки во Португалија, а повторно во Кипар да играме на плажа ракомет. И исто имаме покана да одиме и во Холандија. Значи, веќе ова е на некое светско ниво. Во секој натпревар влегуваме со полн жар, како кога игравме, кога бевме активни спортисти, како да играме финале на светско првенство, финале Лига шампиони. Нашиот тим, значи, имаме воспитувачи, имаме учителки, имаме играчка која беше полицајка, имаме адвокатка. Моментално имаме и две играчки, која едната е тренер моментално ракометен, а другата е ракометен судија. Значи имаме што работат во кантонажа, што работат во фабрики, значи имаме многу профили. А сите имаме заклучено, знаете што ни донесе? Да можеме да работиме со многу убаво под притисок, да можеме добро да работиме под термини, под норми, затоа што ова ни овозможува брзо да размислуваме и брзо да реагираме. Треба да бидат многу упорни, треба да бидат борци во животот, за ако сакаат да имаат поголеми успеси. Учат од нас, не само за ракометната игра, него за дружењето, за почитта, дисциплината што имаме во терен, на тренинг и надвор од ракометните терени. На младите им пренесуваме, честопати ја ви овде на тренинг. Гледајте не нас, нема да добиете ништо лошо од спортот, само дружба. Наша порака е до сите родители дека ракометот е навистина вистинскиот пат. Ги тргате децата од телефоните и ги тргате децата од сите можни пороци. Дека па и за нашите генерации, за нашите жени, а може да видите на нашата фан страна колку позитивни коментари има. Колку сите викаат би сакале да биде на ваше место. Ние тренираме, си здраво живееме, воедно се забавуваме.